Странските и домашните туристи и оваа година имаат можност да уживаат во богатата туристичка понуда и многобројните културни манифестации во Охрид, градот кој плени со својата убавина и оваа туристичка сезона како место за одмор и рекреација е одличен избор и за младата и за повозрасната популација. Сместувачките капацитети се подготвени за дочек на гостите. Метропол Езерскиот комплекс располага со над 700 легла. Ние сме од претходно спремни за сезоната. Работиме со домашни гости и со странски гости. Од странските гости најбројни се гостите од Холандија и скандинавските земји покрај нив, бидејќи има организирани чартер летови директно до Охрид кои доаѓаат. Ова веќе трае неколку години со ред и веќе потпишавме договори и за наредните години, така да рачунаме дека уште некое време тие ни се наш сигурен извор на странски гости. Спремноста на објектите е, значи, целосна, базените работат, плажата е опремена со лежалки, исчистена, секој ден се одржава нормално. Имаме три снек барови долу на плажата кои што гостите можат да ги користат, и хотелските и од надвор гостите што доаѓаат. Имаме терени за тенис, пинг-понг маси, имаме кошарка, одбојка, мал фудбал, имаме фитнес сала, значи за кој што сака да вежба внатре, имаме за дечињата игротека за најмалите. Интернет има насекаде, и во собите и надвор низ целиот комплекс, бежичен интернет, така да сега сите си носат свои уреди и бесплатно можат да го користат. Паркинг обезбеден е за сите, и автобуси, и индивидуални, значи со коли што доаѓаат пред хотелите. Лежалки обезбедуваме за хотелските гости бесплатно, вклучено во цената на сместување, значи и на базените и долу на плажата. Охрид од секогаш нудел и добра забава за младите, голем број културни манифестации, спортски настани, како и концерти. Оваа година гостите кои што ќе гостуваат во Охрид очекуваат голем број изненадувања. Оние вообичаени кои што се случуваат во ноќните клубови, до оние мега популарни гости кои што оваа година ќе ги забавуваат гостите во Охрид, почнувајќи од Цеца, во најава е доаѓањето и на Северина, исто така и спортски натпревари, би го спомнал традиционалниот турнир каде што доаѓаат четири екипи од АБА лигата, кои што негде при крајот на август и почетокот на септември ќе ни бидат гости. Покрај манифестациите, туристите можат да се опуштат и на уредените плажи во Охрид, на кои постојано се присутни и спасувачки екипи. I'm from Switzerland. I live in Switzerland. Мојата родна земја е Ангола, но живеам во Швајцарија. Првпат сум во Македонија и Охрид. Прекрасно е и луѓето се навистина пријатни. Би сакала да дојдам повторно. Yes, yes, of course. I'm from Holland. Јас сум од Холандија. Во Охрид е многу убаво, особено сега кога нема многу луѓе. Ми се допаѓа климата, езерото, храната. Посетив многу места. Би им го препорачала Охрид на моите пријатели, бидејќи е навистина одлично место за одмор. Планирам повторно да дојдам во септември. Food is nice, everything is cheap, the weather is nice, so it's real good holiday country. Иако капацитетите во Охрид сѐ уште не се комплетно пополнети, во екот на сезоната се очекува бран на нови странски и домашни туристи.